Ова е дел од одбележувањето на патрониот празник на основното училиште Стеван Наумов Стив, за кој централната манифестација се одржа со свечената пригодна програма во Центарот за култура. Со оваа прослава и сите останати активности се одбележаа и два значајни датуми, и тоа 103 години од раѓањето и 81 година од смртта на народниот херој Стив Наумов. Одбележувањето на патронатот започна со конзулскиот бал на учениците, а химната на училиштето ја испеа заедно Ламбела Баковски и професорката по музичко Фросина Малаковска. На присутните им се обрати градоначалникот на Битола Тони Конјановски. Посебно ме радува што денес сум гостин на Патрониов празник на едно од нашите основни училиште кое го носи гордо името на нашиот народен херој Стеван Наумов Стив. Достојна почит кон неговото херојство и херојско дело ја оддаваме и денес преку подсетување на неговите дела, присуството на оваа свеченост, но и нашата ангажираност да направиме нешто повеќе за воспитно-образовната институција која го носи ова славно име. Ова е уште едно училиште за кое како локална самуправа даваме подршка за подобрување на условите за настава и енергетска ефикасност, конкретно преку неодамнешното подпишување на договорот за проектот ЕУ за чист воздух. Ја поздравам ангажираноста на раководството на училиштето за обезбедување проектна документација за енергетски ефикасна фасада, зашто подготвени сме да соработуваме и понатаму со цел реализација на нови проекти во интерес на учениците кои учат во ова училиште, но и генерациите кои следат после тоа. Како градоначалник, целосно го поддржувам мотото под кое се одбележува патрониот празник на училиштето оваа година и верувам дека ваквиот начин на работа и посветеност во интерес на нашите најмлади ќе овозможи многу подобри услови за настава, но и за физичка активност на учениците. Нека е честит патрониот празник на училиштето и нека се редат нови успеси. Уште еднаш благодарам и на раководството и на сите вас. Честито. Огромна благодарност до учениците кои беа на високо ниво. Благодарност до целиот колектив на основното училиште Стив Наумов. Нашето училиште чествува патрон празник како што доликува на едно европско училиште, рече директорот Пискачев, кој истакна дека беа организирани повеќе активности кои се случуваа во текот на целата работна недела. Нашето училиште Стив Наумов се стреми да биде европско училиште. Ние секојдневно вложуваме во учениците, исто така наставниците се надоградуваме, тоа го сведочат и освоените награди кои ги имаме во изминатите години. Затоа се вели светот останува на младите. Но што со младите? Младите сме оние ние, сме сите ние кои треба да промениме работите на подобро. Но исто така на нас младите треба да ни се остави простор и парче од сегашноста, за да можеме да влијаеме на иднината. Од моје име, како директор на Основното училиште Стив Наумов и од име на целиот колектив, го честитам патрониот празник Стив Наумов и да сме здрави и живи и до година побројни. Ви благодарам. На патронатот беше присутно и семејството на Стеван Наумов Стив. Во рамките на одбележувањето на патронатот беше организирана и крводарителска акција во соработка со Црвениот крст, а донатори биле вработените во основното училиште, но и родители и соработници. Беше одржан и историски час со положување на цвеќе пред споменикот на Стив Наумов, но и посета на спомен куќата. На крајот од програмата, која ја изведа ученици од сите одделенија, директорот Пискачев
и целиот наставен кадар на бината заедно со учениците извадја транспарент на кој пишуваше «Основното училиште Стив Наумов заслужува спортска сала».